Берово и Делчево изработуваат акциски планови од неколку области за ромите за периодот од 2017-2020. Регионалната средба се одржува во рамките на проектот Локална интеграција на бегалци, внатрешно раселени лица и малцинства. Целта е да се подобрат капацитетите на државната администрација, но и зајакнување и поддршка на процесите на локална интеграција и инклузија на ромите, ромите бегалци и внатрешно раселените лица. Членовите од локалните координативни тела од општините Делчево и Берово ќе развиваат веќе, значи, развиените претходни локални акциони планови во областите домување, здравство, вработување, образование, како и уште еден, значи, план за положбата на жената ромка во овие две општини. Претставниците на општините се задоволни од она што е реализирано во претходните акциски планови. Ние и досега во периодот од 2015 имавме акциони планови кои што беа за сите тие области, од кои што, па да не речам, околу 65 до 70% се реализирани од акционите планови, посебно во делот на инфраструктурните проекти. Сепак, реализацијата на овие акциски планови зависи од буџетот на општините. Буџетите на општините, како што знаете, на пример, општина Делчево има, значи, финансиски проблем, дупка во буџетот и многу е тешко, значи, кој ќе треба, нели, да се дадат in-kind средства кои што, значи, ќе треба да се имплементира. Но сепак, значи, градоначалниците од целиот источноплански регион, зборувам, смогнуваат сили, наоѓаат, значи, дел од средствата од буџетите за капитални инвестиции, каде што, значи, во делот за инфраструктура, значи, се имплементира, исто така не се запоставуваат и, значи, другите области. Изработката на акциските планови за овие две општини се спроведува со поддршка на ЕПТИСА, Македонскиот центар за меѓународна соработка, Ромскиот образовен фонд, а проектот се имплементира во соработка со Министерството за труд и социјална политика.